Диабетичарите глава не можат да кренат од проблемите. Ленти има, ама глукомери нема. Од Сојузот на здруженија на диабетичари прашуваат до кога ќе слушаат лаги и лажни ветувања и кога ќе го добијат тоа што им следува од државата. Претседателот на Сојузот Диме Велев вели дека сега ќе бараат од Антикорупциска и од Државниот завод за ревизија итно да го проверат тендерот за ленти и глукомери. Тој тврди дека договорот за испорака на овие две неопходни нешта доцни. Ние не престануваме тука, ние не забораваме што ни се случи овие 11 месеци или 10 месеци цели. Тоа значи дека ќе бараме да се испита целосно системот. Значи, овие наши постапки се и за одговорност на луѓето што биле инволвирани во процесот, што се одговорни за ова, но пред се е да го видиме системот кој што ние тврдиме повеќе години дека не е добро поставен, дека не обезбедува квалитет на ленти и глукомери и затоа бараме референтна цена, бараме отворен пазар. Велев им порача на надлежните да не се играат со здравјето на граѓаните, со доцнењето на глукомери, игли и инсулинска терапија. Оти тоа чини скапо, со изгубени и загрозени животи. Че ние не зборуваме за дали денес ќе се гради 5 километри пат или утре, ние зборуваме денес мора да имаме глукомери, мора да имаме терапија. И тоа не треба да зависи од еден човек, треба да си биде системски процес кој што ќе го водат пред се и над се докторите, лекарите, медицинскиот кадар, кој што треба да знае, а правото на избор кај пациентите ќе постои. Проблемите на диабетичарите траат десетина месеци, откако претходното раководство на Министерството за здравство не го спроведе тендерот за набавка на ленти и глукомери, па диабетичарите мораа да ги плаќаат од сопствениот џеп на приватно.